Во ова видео ќе видите како можете да смените датум на една фотографија или видео во Google Photos. Одиме, ќе речеме оваа фотографија била сликана на 7 декември, тоест август 2021 година. Одиме на трите точки и одиме во овој дел каде што го пишува датумот, времето и одиме на моливчето. Одиме во календаров, си го бираме месецот и годината, пошто рековме дека е во август, 7-ми, и можеме да му смениме сат. Ама нема сега да го сменам сатот, туку ќе директно само датумот. Океј. Смената и ојде надолу. Сега ќе бараме август, да видите дека ојде таму таа слика. Истото може да се направи на компјутер, ма потаму тоа ќе биде во некое наредно видео што ќе биде објавено на TikTok. Еве сме во август, само да најдиме 7-ми, негде натаму, 15-ти, 14-ти, 13-ти, 11-ти, 10-ти, 9-ти, 8-ми, 7-ми. Е, некогаш, упс, јас 2020 го направив. 2021 требаше. Ќе одиме во search. Јас ја загрешив годината. И ќе видите дека ојде таму 7 август. Не изгледа убаво го направив, ама некогаш му треба малце време за да се појави таму. Некогаш одма оди, а некогаш оди побавно. Зависи како ќе му текне на матуфот. И да, дечки, еве ја. Ако овде пише 6 август, некогаш апликацијата, ава така си покажува, ако ќе влезете во сликата и кога ќе одите за инфо, ќе видите дека е на 7 август 2020. Е, сега ќе го преправиме уште еднаш за да извежбаме 7 август, ама да биде 2021 годината, значи. Не 2020, ете така. Океј. И ќе појди во 2021. Еве се врати. Ќе се вратиме тука и ќе одиме август, ама ќе почекаме сега, некогаш одма ја вади, некогаш не. Зависи како ќе направи самата апликација. Ете ја, 7 август. А ако сакате да смените, на пример, датум и време на повеќе слики, нема да може. Тоа може да се направи само на компјутер. На компјутер првин се пишува датата, односно годината, па месецот, ова е за поединечно, денот и времето. Кога ќе е готово се, се кликнува Save. Овие двете се заменување на датуми и времиња на повеќе слики или видеа. Shift dates and times, set one date and time. Во првото клавате дата, е сега, го гледа најстариот сат. И да речеме, ако имаме некоја слика која што била во 2 сатот по ручек, една ако била 10 сатот сабајле на 7 август, прва во низата од сликите ќе ја клаи таа што била 10 сабајле. Значи, шифтира. Во второто клавате дата и време за сите слики исто и нема шифтирање.